Пред 12 часот со возило од службата за обезбедување од затворот Скопје беше спроведена поранешната специјална обвинителка Катица Јанева на распит кај незината колешка видма Рускоска во врска со рекет. Со лисици на рацете и најлон во кој не е познато што носеше и полициска придружба преку скалите во апелациониот суд каде што се наоѓа одделението за гонење на организиран криминал и висока корупција, Јанева требаше да сведочи како трета осумничена во случајот рекет. По помалку од еден час, Јанева излезе од просториите на обвинителството. Незината адвокатка Ирина Фрчковска рече дека исказ ќе дадат откако ќе ги видат доказите, односно Јанева ќе почне да врши увид од четврток. Во текот на денешниот ден беше извршен спровод од затворот Скопје. Врз Катица Јанева беше повикана во својство на осумничена да даде исказ пред обвинителството за организиран криминал и корупција. Таа ќе го искористи правото да изврши лично увид во доказите и после тоа ќе даде соодветна изјава во врска со делото. Од кога ќе почне да врши увид? Во четврток. Во четврток. Прво осумничениот е утре, нас ќе ни биде дозволено во четврток. Дали имате некаква реакција во однос на оваа постапка со оглед на изјавата на Дуковски вчера? Ние бевме известени денеска дека утре ќе ни биде врачено известување за завршување на истражната постапка. Ние сметаме дека тоа е... Не, само они известија дека утре ќе ни биде доставен. Што сметате, не се докажате? Сметате дека тоа е? Па сметаме дека е тоа повреда, бидејќи исказно осумничена, обвинителството е должно да превзема се додека е должна да ја сослуша осумничената пред да ја заврши истражната постапка. Одбраната на Јанева смета дека со завршувањето на истрагата е отворена можност да се понуди гаранција за таа да излезе од притвор. Јанева, освен адвокатката Фрчковска, одбраната ја засили и со адвокатот Кадиев, кој го застапува пак обвинетиот собственик на Дурмо Турс за трагичната сообраќајка за која се води судска постапка. Со завршување на истрагата отпаѓа точката 2, која што значи влијание врз доказите, така да ќе се створи можност да притворот остане само по точка 1, што подразбира бегство, и ќе се отвори можност за нудење на гаранција, да истата биде пуштена се брани од слобода со гаранција. Тоа е поднос на притворот, ние уште утре која ќе го добиеме тоа известување, ќе се обратиме до судот и ќе укажеме на тоа, сметаме дека и на обвинителството е исто таква врската, да и самото тоа се грижи да притворот трае што помала мера, онолку колку што е нужно. Јанева е во притворот 21 август, кога беше уапсена за кривично дело злоупотреба на службена положба и овластувања. Вчера на распит кај Вилма Русковска, шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција, беше Бојан Јовановски, кој исто така одби да даде исказ пред да ги види доказите против него.